Три тепачки и неколку лица во алкохолизирана состојба и околу дваесетина прегледи ја одбележаа новогодишната ноќ во Кочанскиот здравствен дом. Последното деноноќие од 2015-та претежно поминало мирно, информираат лекарите од Итната медицинска помош од Здравствениот дом Кочани. Учесниците во тепачките поминале со полесни повреди и се пуштени на домашно лекување. Други инциденти на 31 декември спрема 1 јануари не се регистрирани. Мирно поминала и првата ноќ од новата година на 1 јануари вечерта, кога инциденти не се регистрирани. Инаку, од 1 до 4 јануари во Итната медицинска помош се извршени 300 прегледи, од кои претежно помош барале хронично болните лица заради висок крвен притисок и настинки и горни и долни респираторни инфекции. Лекарите од Итната медицинска помош додадоа дека, за разлика од минатите години, кога на новогодишната ноќ се случувало и поголеми инциденти, годинава е изненадувачки мирно. И не само Итната помош, туку и полициската станица Кочани новогодишната ноќ ја оценува релативно мирно.